Во јужната таџикистанска провинција Калтон, поплавите и лизгањето на земјиштето по обилните дождови предизвикаа значителна штета на домовите и земјоделските земјишта. Селото Бахористон беше силно погодено со околу 100 уништени куќи, што е скоро половина од сите домови. Локалните жители мораа да го чистат калливиот хаос. Тие се жалат дека секоја година страдаат од поплави и лизгање на земјиштето, но дека владата не прави ништо да го заштити нивниот имот. Голем број на пензионери во Србија одржаа протестен марш во центарот на Белград за да ја потенцираат нивната влошена економска ситуација. Тие одржаа протест пред Уставниот суд, барајќи да бидат укинати неодамнешните владини кратења на нивните пензии. Групата исто така одржа протест пред студијата на Државната телевизија, велејќи дека радиодифузерот ги игнорира нивните маки. Наставници од пакистанските племенски области пристигнаа во Исламабад за да одржат протест. Тие тврдат дека и покрај владината наредба во 2012 година, нивните плати сѐ уште не се покачени. На демонстрациите пред прес-клубот во главниот пакистански град, тие извикуваа слогани против владата. Тие велат дека ќе продолжат да протестираат додека не бидат исполнети нивните барања.